Ние како политичка партија Левица наостро реагираме на најавите од банкарскиот сектор на зголемување на провизиите. Имено зборуваме за услуги за кои што тие практично немаат никакви трошоци. Во моментот представуваат некаде околу 18% од нивната нето добивка, тоа е над 100 милиони евра, околу 107 милиони евра. Значи, ке поскапат режимските сметки. Тоа значи моментално за плаќање сметка во банка се плаќа помеѓу 50 и 90 денари, ќе поскапа дури за 30 денари. Максимум ќе биде плаќање на една сметка во банка со профизија од дури 120 денари, тука секако најмногу ќе бидат погодени пензионерите. Понатаму, платежните сметки ќе бидат, одржување на една платежна сметка ќе биде поскапено за 5 денари, одржување на една девизна сметка исто за 5 денари, 0,4% од секоја банкарска и меѓународна трансакција ќе се наплаќа. Тоа е скоро пола процент. Значи 0,4% од висината на банкарската трансакција и најголемото зголемување цел 1% од износот на земање на стамбен кредит, како е невидна еднократна провизија. Значи вие за наводната привилегија само да земете кредит ќе плаќате над 1000 евра, значи од 1000 до над 1000 евра, знаејќи колку се високи кредитите во стамбените кредити во Република Македонија. И поради тоа, ние како Левица наостро реагираме и до владата, и посебно до гувернерот Славевски, да ги користат сите механизми да го зауздаат банкарскиот пазар. Гувернерот Славевски имаше една, морам да кажам, импотентна изјава, каде што не повика на драстични мерки, туку се уште повикува на, не знам, така наречена добра волја од банките, да тие самоволно не ги качуваат цените на провизиите или дури и да ги намалат. Ние на гувернерот Славевски јасно му порачуваме дека не може редот во една држава да зависи од нечија добра волја. Бидејќи платниот промет веќе е де факто станат на ниво на јавна услуга, значи тоа е јавно добро. Не може ни еден човек во современо општество да функционира без банка, без платен промет. И бидејќи тоа веќе е дојдено на ниво на јавна услуга и на јавно добро, не може да зависи едно јавно добро од волјата на некои си моќни поединци или на одредени финансиски институции.